Кисела Вода има урбан башибузук. Урбан башибузук и сообраќаен хаос. Жители на Кисела Вода револтирани од работата на инвеститорот кој гради зграда на улицата Невена Ѓоргиева Дуња, за која велат дека е надвор од сите стандарди. Во паника предупредуваат дека тоа што се случува може да ја загрози нивната безбедност. Седумкатницата која ќе никне на оваа улица уште толку ќе им го попречи и така лошиот видик, но тоа не е нивниот најголем проблем. Велат, фали само малку дожд да предизвика одрон на земјиштето на кое е поставена трафостаницата на соседната зграда, која буквално виси над 8-метарската дупка за новите темели. Половина од улицата која ќе поминува покрај новата зграда е узурпирана, сообраќајот е речиси блокиран, а ископан е и паркингот на соседната зграда. Жителите се сомневаат дека позадината на ова се политички игри. На овие сопственици што се до плацот, снаат им е правник во урбанизам во Кисела Вода, а синот советник во општина Кисела Вода. Е па која инспекција ќе дојде? Кадија те тужи, кадија те суди. Кадијата они си го имаат. Ова зграда си има кадија во општината. Граѓаните апелираат надлежните да го обезбедат просторот за градба. Го повикаа и началникот на одделот за урбанизам во општина Кисела Вода да излезе на терен и да направи контрола на кој начин се гради она за кое дале дозвола. За овие проблеми се обративме до општина Кисела Вода и очекуваме одговор.